Јас сметам дека гласањето треба да биде на оние кои што живеат тука, творат во ова општество и придонесуваат за развој, секако и диаспората која што, нели, ги поддржува своите семејства, фамилии преку праќање средства, без разлика од која сфера на земјината топка доаѓаат, но сметам дека техничката влада веќе не само од само нејзиното, еве да го наречеме тогаш како наметнато решение за да биде, да се створи еден транзит и еден тек каде што ќе се отстапува на тоа, на тогаш како што, нели, и меѓународниот фактор имаше оцената апсолутната власт на тогашното ВМРО, полека да се отстапуваат овие институции и ресори и министерства за да може, нели, да се воспостави некаков баланс. И пред се, нели, како што беше првата мерка, мерит системот беше да се спречат коруптивни активности за да не се влијае на граѓаните. Кај нас се покажа дека техничката влада не го има тој капацитет. И буквално беше како транзитна влада, каде што опозицијата во наводници зима неколку ресори, почнува да воспоставува некаква си стабилизација, баланс по институциите, за да имаме некој изборен процес.